избран меѓу избраните. Григорий Перелман. Човек кој го преферира својот валкан душек и излитано палто над милионите долари во свет каде материјалното единствена светост. Оној кој одбива секакви почести и уважувања во свет безумно жеден за внимание и слава. Кому берењето печорки во шума му е приоритет на доделувањето на престижниот Филцонов медал. Човек меѓу луѓе чија животна цел е да бидат изнесени пред јавноста како животни во зоолошка градина. Оној кој во сенка, а сепак во полн сјај, го решава најголемиот милениумски математички проблем на Поенкаре, нерешлив и за најголемите, најгениални умови повеќе од еден век, а сепак се смета себе си за недоволно достоен, доволно успешен, за сите очи да бидат вперени во него. Не, Перелман не му докажа на светот низ 1000 страници единствено како функционира универзумот. Тој не го реши само проблемот на геометријата на повеќе димензионалниот простор. Не докажа само дека секој тродимензионален простор без дупки, поврзан и конечен, е еднаков на развлечена сфера, колку и да звучи ова несватливо, недостижно за нас. Тој не продре во светот на Поенкаревата хиперболична геометрија, само за да не извлече од актуелниот Невклидовата. Перелман на светот му пружи многу повеќе од математичка илуминација. Тој му покажа на човештвото што значи човечност, на академците интелектуалност. Иако можеби не е математичарот херој како што вели самиот тој, несомнено е математичарот философ. Тој е модерниот Диоген со елејски познавања, а за медиокритетот само лудак, кој го изгубил умот при процесот на решавање. Григорий Яковлевич Перелман е роден на 13 јуни 1966 година во Ленинград, денешен Санкт Петерсбург, во еврејско семејство. Познат е по огромните достигнувања во полето на Римановата геометрија и геометриската топологија. Талентот му бил забележен уште на 10-годишна возраст, пошто бил насочен да посетува дополнителни часови. Образованието го приложил во специјализираната математичко-физичка гимназија, позната како Ликиот 239, каде просперирал во сите области, освен физичките активности. За време на студиите во гимназијата настапувал на Интернационалната математичка олимпијада, каде освоил златен медал со максимум поени. Се запишал на факултетот за математика и механика во Ленинград, каде бил примен со привилегијата да не полага приемни испити. По завршувањето на докторатот работи во рамките на Советскиот совет, се до пременот од 80-тите во 90-тите години, кога добива понуда за работно место во САД по препорака на Михаил Громов. Се смета дека овој период бил клучен за погодувањето на интересот кај Перелман, заради че овојот тек кој подоцна го искористил за да дојде до решението на еден од големите милениумски проблеми. Во геометријата, Поенкаровиот диск модел, уште и познат како конформален диск модел, е модел на n-димензионалната хиперболична геометрија. Кога е представен во две димензии, Поенкаровиот диск модел е круг, а кругот што го ограничува е раб или граница на оваа површина. Поенкаровата претпоставка се однесува на тополошки својства на просторот и доказот е технички исклучително сложен. Но без оглед на тоа што сето ова изгледа апстрактно и екзотично, математиката има многу едноставни и конкретни значења за основните поими на простор-времето во кое ние, како универзумот, постоиме. Доказот за Поенкаровата претпоставка беше најавен како научно откритие на годината. Ние живееме на тродимензионална површина, но дали тоа може да се докаже? Поенкаровата претпоставка вели дека можеме, но тој не успева да ја докаже оваа претпоставка. 100 години подоцна се појавува Григорий Перелман која докажува претпоставката. Тој одбива да добие парична награда од $1 милион за да го реши овој математички проблем. Во практична смисла, засега овие докази немаат конкретна примена, меѓутоа нивната вредност е огромна. Генијалецот не е посебен во една област. Него го красат карактеристики на личност кои се добро интегрирани, овозможувајќи му психичка перцепција на овој универзум, каде со малку успева да се усреќи многу. Григорий Перелман е доказ за тоа. Дом лоциран во Санкт Петерсбург, има 51 година, а се уште преживува од пензијата на својата мајка. Човек кој навидум преживува, но тој е можеби еден од оние кои вистински живеат. Тој има широк светоглед и успева да проникне во длабочините на тајните на универзумот, кои секако се особено интересни за самата филозофија. Живее аскетски,
Самиот аскетизам е филозофија која налага доброволно одрекување од телесните, материјалните потреби токму поради висшите духовни вредности. Како приказ за неговиот начин на живот може да се започне уште од самиот негов изглед, истите парчиња облека кои ги носи секој ден, лицето со долга брада и коса, висок слаб човек. Надворешноста е таа која многу говори за она кое се одвил во неговиот ум, односно фактот дека пермановото материјално сведено на минимум ќе се однесува обратно пропорционално од неговата духовна исполнетост. Мнозинството не прифаќа реткости, посебности. За овој гений може да се каже дека е современ Диоген кој е гледан како чудак во општеството и има несфатлива улога. Па затоа светот не може да се помири со фактот дека одбива награда од $1.000.000, а притоа не прифаќа ниту едно признание за извонредноста со која се одликува. Токму преку тој чин, гениот со сопствениот капацитет докажа на светот дека цел труд го остава на идните генерации сосема бесплатно и дека духовното секогаш ќе извојува победа над материјалното. Воодушевување. Тоа е чувството кое го буди овој извонреден музичар кај секој од нас. Патот до успех е тежок, но ниедна препрека не е доволно силна за да ја убие љубовта и желбата за остварување на поставената цел. Тој беше сведок за тоа, а ние сведоци за неговата умешност, невообичаеност и пожртвуваност. Во салата владае мок. Публиката удобно сместена во очекување на настапот. Одеднаш сите погледи се вперени кон него. Се појавува на сцената, чекувајќи бавно кон својот стол. Иако секој чекор е исполнет со болка, тој успева да ја надмине со својата величинствена појава. Потоа седнува, полека, ги става патериците на подот, ги отстранува затварањето на нозата, се наведнува и ја крива виолината, кимнува кон диригентот и почнува да свири. Но овој пат се случи нешто неочекувано. Отсвирувајќи само неколку ноти, една жица од виолината се откина. Знаејќи дека е невозможно да се отсвири симфониско дело без една жица, со длабока разочараност сите очекуваа настапот да заврши, освен самиот тој. Наместо тоа, тој чекаше еден момент, ги затвори очите и потоа го сигнализираше диригентот да почне повторно. Таа вечер неговата гениалност достигна кулминација. Свиреше со таква страст, мок и чистота, како што никој до тогаш не чул. Умешно го прекомпонира делото, менувајќи ја секоја нота. Во еден момент звучеше како да ги активира жиците за да добијат нови звуци од нив, до тогаш непознати. Овој настап, иако отсвирен со само 3 жици, остави многу поголема трага и беше негов најдобар од сите останати. Знаете, понекогаш задача на уметникот е да согледа колку уште музика може да направи со тоа што му останало, рече тој и го заврши својот настап поставајќи публиката без зборови. Може би оваа негова мисла е дефиниција на животот, не само за уметници, туку и за секој од нас. Тој потврди дека не е само голем уметник, туку и голем човек, кој влева надеж и мотивација дека ништо не е невозможно доколку навистина се сака. Оваа случка е повеќе од доволен сведок за неговата виртуозност и гениалност. Тој беше сведок за тоа, а ние сведоци за неговата умешност, невообичаеност и пожртвуваност. Интелегибилност, Самоувереност, амбициозност, креативност, посебност, енергија, реткост, луминозност, метафизика, апсолут, номенон. Исак Перелман. Исак Перелман е познат виртуозен виолинист роден во Тел Авив. Потекнува од еврејско семејство од Полска и музиката го водела Перелман уште од мали нозе. Додека бил 3 години, во него никнала силна љубов кон музиката, особено виолината. Пасијата која што ја следел непрекинато од младоста му представувала можност да ги надмине сите препреки во својот живот. Тој бил диагностициран со полио на млада возраст, од која што болест боледови до ден денес. Покрај тоа, тој ги надминал своите граници и се издигнал на висока позиција со големи признанија во сферата на музиката. Неговиот придонес во музиката и оркестарот, особено неговиот многустран стил, поткрепен со силна емоционална содржина, прикажана во Шилдеровата листа, го прави еден од најдобрите модерни виолинисти ширум светот. Денес Перелман живее со неговата жена Тоби Перелман во Нью Йорк и е се уште активен виолинист и ментор.
Страдањето како главен поем земен за филмот на Стивен Спилберг ни дава реалистичен осврт на болката и агонијата која што еврејскиот народ ја претрпел за време на Втората светска војна. Приближувајќи ни до секојдневниот живот на евреите, кои што подлежеле на една таква грозоморна реалност, ни застрашува. Суровоста и тагата, морбидноста и волјата за живот, која што е толку неправедно крадена, го прават овој филм еден од најдобрите и највозвишените дела, кои што реалистично ни го портретираат страдањето на еден голем народ. Филмот е приказ на жртвите на Холокаустот, предизвикан од нацистите во Втората светска војна и славословие на вистинскиот хуманитет. Филмот Шиндлерова листа е именуван според вистинската листа на спасените 1100 евреи од страна на Оскар Шиндлер, германец кој што бил раководител на фабрика, поточно работен камп. Воден од висока морална и хуманистичка теологија, ги спасува луѓето од концентрационите логори под изговор дека му требаат како работници за неговата фабрика. Во филмот се соочуваме со голем број на символи, мотиви и предскриени значења, чие што големина е значајна и нивното екзактно пласирање во филмот задава силен емотивен удар на гледачот. Тематиката која што е вработена во оваа сценска уметност го опфаќа триумфот на човековиот дух. Соочени со грозоморното секојдневие на Втората светска војна и Холокаустот, евреите во овој филм поседуваат нескршлив дух и неверојатна желба за живот. Символична сцена за евреите е и застрашувачката гледка на малото девојче во црвениот капот, како минува низ патиштата на омраз и деструкција, обкружена со сликите на насилството на нацистите врз евреите. Оваа сцена е доста символична и е приказ на изгубеноста и стравот на едно дете, на еден човек, фрлен во ужасот на монструозното луѓе. Достојна за внимание исто така и сцената во која што германскиот нацист кој што надгледува работата на евреите во кампот, застанува на терасата од екстравагантната куќа во која што престојува и нишени со својата пушка кон евреите кои што во моментот поради замор или просто наведнување се ги заврзат обувките, не извршуваат зададената работа и ги убива. Контрастот на неговото место на живење, кое што е луксузно и удобно во однос на местото каде што работат и живеат евреите, е застрашувачко, а грозоморноста и суровоста на ликот на Ралф се приказ на себичен и нехуман монструм, кој што секојдневно се изживува со жртвите во логорите зад безбедната дистанца на неговото живеалиште со помош на моќното оружје. Фасцинантно е еврејското достоинство. Тишината на жената еврејка, која што е измачувана од германскиот офицер, ја возвишува и ги истакнува храброст и достоинството кое што таа ги поседува. Го представува незиниот силен карактер и ја покажува немилливата и силна бунтовност и згрозеност, сила и страв, која што таа ги има и ги користи како оружје против незините непријатели. Ако не е во можност да победи во оваа битка физички со користење на сила, како што тоа го правеле нацистите, тогаш таа ќе победи ментално. И во киркегоровски дух, евреите мора да се голем народ што се способни за толкаво страдање. Спилберг успева да ја спои уметноста како естетско-филозофска категорија со историјата како универзален закон. Шиндлеровата листа, впрочем, е доказ за таа негова творечко-интелектуална потенција. Истината дека тие кои беа таму знаеа дека ние можеби никогаш нема да знаеме за сиот ужас, но ние можеме да научиме затоа што тие сакаат да не научат. Светоците и преживеаните имаа една единствена надеж, надежта која ги одржа во живот, надеж дека ќе бидат чуени и разбрани. Како што и самиот Спилберг ќе каже, знаеме дека правдата лежи во сеќавањето и минатото, но заборавот на тоа минато е најсериозната опасност со која се соочуваме како човештво. Мораме да го помниме минатото и патем да действуваме врз основа на наученото. Не постојат пасивни наблюдувачи во историјата. Историјата не плови покрај нас или зад нас, таа плови низ нас. Како ученик во сад во учебниците немаше ништо поврзано со Холокаустот, имаше многу за Втората светска војна, за Хитлер, за Јапонија. Имаше многу за главната општествено-политичка оска, но немаше ништо за Холокаустот. Самиот Спилберг ќе каже, тоа не беше само уште една приказна од Холокаустот. Интервјуирал преживеан и поминал доста време во Полска со тамошните евреи кои се вратиле во своите градови по војната. Поминал доста време истражувајќи повеќе од било кој филм на кој работел дотогаш. При тоа собрал доволно материјал, податоци и знаење кои не го возбудувало, туку спротивно му предизвикало болка. Од секогаш знаел дека тие нешта се случувале, меѓутоа поинакој кога ќе го видите знакот на улицата Поморска и знаете какви ужасни нешта се случиле таму, или кога ќе го видите станот на каде вистински престојувал Шиндлер. Тоа е навистина многу моќен момент за еден евреј. Исак Перлман, име кое е запишено со звездена емузија на зидот на музичките бравурозни господари на звукот. Они чија музичка поезија се слева низ музичките течења на универзумот, низ брановитиот океан на спомените каде се спојува со гласот на милионите човечки галаксии кои сега се таму. И да, тие се вечни, засолнети под сводот на незаборавот. Слушајќи музичката илустрација на Шиндлеровата листа се соочувате со свој виден парадокс. Парадокс кој можеби реалистичноста на мигот и просторот не ни дозволуваат да го разбереме. Имено како е возможно еден човек да испишува музички сказ низ патеките на виолинскиот закон? Како може од доперот на мислата и секоја виолинска струна да избликнува горкиот плачевен хор на милиони души? Како може една мелодија да подаде историски наратив, секој повев на страв, мигов на среќа, надеж која се озарува од пламенот на неизвестноста? Исак Перлман својата музичка сигнатура успеа да ја соедини со филмската гениалност на Спилберг, кој заедно создадоа вечен паметник кој гласноговоречки ќе сведочи за еврејскиот народ.